Мора да ја споменеме и соработката со другите служби на мобилните тимови. Пред се тука мислиме на Министерството за внатрешни работи, каде што имаме склучено договор, односно меморандум за соработка помеѓу овие две служби, така што нивните мобилни тимови кои што функционираат во рамките на Министерството за внатрешни работи, кога ќе откријат дела за кои што сме надлежни ние како Царинска управа, тие дела ни ги префрлаат и ни ги доделуваат на нас. Ние пак им ги даваме делата кои што го засегаат Министерството за внатрешни работи. Тука пред се мислиме на откривањето на случаи на мигранти, како и откривање на случаите на фалсификувани и на крадени возила. Недвојбена е и соработката со останатите меѓународни служби и агенции. Сите овие соработки ни овозможуваат да имаме зголемен процент на успешност во откривачките дејности. Статистиката кажува дека откако функционира мобилната служба во овој систем, во овој облик, имаме голема успешност во откривачките дејности и во спречување на криумчарење на дрога, злато и пари. Може да кажам дека мобилните тимови и да гарантирам дека мобилните тимови и натаму ќе постојат, натаму ќе се надоградуваат и ќе бидат главната ударна игла на Царинската управа во спречување на криумчарењето на дрога, оружје, пари, злато и на сите други прекршоци.